Каде е нашата послушност? Заради непослушноста на властодржците, светски и нашите властодржци. Затоа се сите проблеми што доаѓаат, сите катастрофи, сите нескоди, затоа се војните, затоа се разбойништвата, затоа се измамите, лагите, затоа е корупцијата, заради непослушноста на волјата Божја на властодржците, а аналогно на тоа и на нас сите, браќе и сестри. Само ако покажеме смирение, како што покажал свети Јован Крстител, кон Христа нашиот Бог и Спасител, да го крсти на Негово барање, иако би услуга, да го крсти Господарот, тогаш и ние можеме да очекуваме спасение, браќа и сестри.